Poštovani gledači, dobro utro, ušte jednaž za site vas koji svega se vključujete na kanal od NAK3 televizije. Ovo je utrinsko izdanje na nov den i kako što nije redot svekoj den, imame gosti. Moj gosti za deneska je gospodinot Filip Kolevski, inaku pilates instruktor i trener v atletski klub Kumanova. Така ли? Точно така. Добро утро на сите гледачи на К3 телевизија и на сите граѓани на Кумано. Благодарам на честа што ми ја укажавте со поканата за гостување во вашата емисија. А благодарам и на вас за одвоеното време, сепак ова е една многу убава и многу здрава работа. А и како тема многу дискутабилна. Има за многу што да се разговара. Јас ти кажам, искрено многу сакам да слушам. И за фитнес, и за пилатес, но само да слушам. А чисто си го кажа мојот пример за тоа што многу жени, девојки, ми се слични во размислувањето. Сите ни имаме желба да ни кажат што треба, како треба, а самиот начин да го изреализираме е тука некако затајуваме. Потполно се согласувам, значи тоа е, да кажеме, најчестата психологија кај нас што се случува и во годините на пракса. Значи, мислам дека тоа е најголемиот проблем. Веќе ви е познато, да. Едноставно има може би желбата и ентузијазмот некош дури да се почне, ама не и страјност да се доврши, а често еве и недостасува самиот момент или одлука да се започне со промената. Да, и да се издржи до крај, да се биде упорен и да се дојде до одредени, да кажеме, зацртани резултати што сме си ги поставили. Точно така, што ги... Верувам дека и нова година сега е моментот, нели, кога се ги пишат своите нови промени одлуки, но во најголем процент пак не се случува да се исполнат сите тие промени. Во пресрет на утрешното доделување на најуспешен клуб во државата, што се случуваше секоја година? Значи, колку години постои атлетскиот клуб Кумано? Атлетскиот клуб Кумано постои од 1959 година. Точната статистика на клубови во Кумано сега не ми е позната, но мислам дека моментно е... Може би, значи, верувам, не сум сретно до сега, најстариот клуб што се уште функционира и што го, значи, во тоа име, значи, како баш како Кумано, што успеа да задржи една таква, нели, транзиција на држава и спортот. А имаше периоди на неактивност, значи, едно три периоди на неактивност. Последниот беше, значи, после 2003-2004 година. Но, еве, го реактивиравме и во последните три години на учество постигна, значи, трето, прво место и прво место, значи 2013, 14 и 15 година. Добро. Утре е доделувањето, за тој реков. Значи, емисијата ја правиме во презрет на утрешното доделување, за да видиме што до сега сте постигнале, кои се вашите резултати за оваа година и некако да видиме дали и оваа година ќе ја земете првата награда. Па да, сега сме веќе во презрет на доделувањето, кој утре изутрен ќе се одржи во Скопје. Така. И, еве, прв пат и премиера на ваквите вести сега оди ден пред тоа малку невообичаено, но оправдано утре сме, значи, директно, значи, во Федерација на прогласување. Значи, има неколку типа на категории кои се доделуваат утре. Значи, најважната е најуспешниот клуб, која добива само еден клуб, значи нема дори рангирање сега, мислам, награди за вториот. Добро. И третиот. Ја добиеме ние како целокупен, значи, победник од пласманот на сите тие екипни надпревари. Значи, втора година поред ќе биде прогласен атлетскиот клуб Кумано. Има и категории за најуспешни атлетичари и атлетичарки во возрастни категории, значи сениори, младинци, помлади младинци и пионери. И има категории, значи, најуспешен тренер и има категорија таму за придонес во атлетиката за официјали и такви работи. За најуспешен тренер на атлетски клуб, значи, ќе бидам прогласен јас ова година. И тоа е на некој начин и признание, па дури и исправање на неправдата, зашто е, еве, дури лани, како бевме победник, па не бев прогласен што се вели како најуспешен тренер. Прв пат ваква награда добива од Федерација тренер на атлетски клуб Кумано, пак, мислам, и како и клубот, туку и тренер, прв пат се добива таква награда. А ќе продолжи традицијата добивање на награди на најуспешни атлетичари и атлетичарки од Кумано. Во овој случај ќе бидат 4 награди, од кои некои се повеќе од заслужени и повеќе пати во гостувањето на емисиите спомнавме за овие дечиња, дека се тие потенцијалот, односно и иднината на македонската атлетика, па и спортот воопшто, зашто со сегашните резултати и успеси, значи, меѓународни успеси, не само успесите во
нашата држава ветува многу. А секоја чест за наградата, значи не сме знаеле ве ние, тек сега дознавам дека ќе бидете прогласени за најуспешен тренер. А баш ми е драго. А вака, вие сте и тренер во атлетскиот клуб и пилатес инструктор. И сега сакам само малку на кратко ако може. Некако да ги да го одделиме фитнесот од пилатесот. Еве вие да ни го кажете бидејќи вие сте компетентна особа за тоа да ги одделиме. А што е пилатес, а што е фитнес, зошто, нели? Кога веќе зборуваме, дали жена, ајде жени зборуваме, дали жената доколку сака да одржи кондицијата, само кондицијата зборуваме, треба да оди на пилатес, а жената која што сака да ги намали килограмите треба да оди на фитнес. Е таа разлика, не интересува. Па претпоставувам и повеќето од гледачите би било многу интересно ова прашање, чисто да спомнам иако на прифатените термини што ги употребуваме, значи како фитнес, како пилатес, правилната терминологија би била фитнес. Значи фитнесот би бил воопшто, значи сето оно што се вежба, терминолошки така е правилно она најприфатено, значи да не излезе дека го грешиме, значи под фитнес спаѓа се. Значи спаѓа и теретана, значи спаѓа и пилатес, значи секој вид на вежбање, пошто тоа е фит да се биде фит. Так. Кај нас е прифатено повеќе како речек да се оди да се вежба со справи во затворен простор. Добре. Тоа не е, значи сега гледаме дури не мора да до толку убедуваме дека во фитнес индустријата има многу типови на вежбање што се и на отворен простор и различни забавни типови, па дури комбинација од вежбање, често се прават, а вежбањето на отворен простор и тоа многу различни видови исто зема замав и сето тоа спаѓа под фитнес индустрија. Кога би зборувале за вежбање на справи, значи во затворен простор, тоа е оно што обично сега да кажеме ќе се ограничиме можеби на тоа, но фитнес представува многу пошироко поле. А од она што треба да започнеме со одговорот на прашањето, најважно е, значи не е само тоа што се вежба, туку начинот, програмата која се вежба, значи како е структурирано нешто, значи разликуваме тука волумен, интензитет, повторување, пауза, на сето тоа, па и за честеност на тие тренизи неделно. Така што истата работа може да служи за, да кажеме, обликување, истата работа може да служи за ослабнување, како што е вежбањето со тегови, например. Вежбањето со тегови може да служи за покачување на мускулна маса, може да служи за ослабнување, само зависно програмата која се користи. Пилатес, например, кај нас, значи, воопшто повеќето луѓе го сваќаат како метод за обликување, а во тоа предничи е најдобар метод. Мислам затоа што самите вежби се структурирани да едноставно се бара правилност на изведување или јас барам квалитет, значи техника на изведба на вежбата и се добива ефект многу брзо, значи се чувство за екнувањето на мускулот, па дури поправка во држење и целото вежбање насочено да има веднаш ефект во мускулот, значи да се бара што побрзо да се постигне, што и во тек на еден тренинг и во тек на една вежба, значи правилна изведба на вежба и јачина на мускула, со тоа се подобрува и обликувањето на телото и тоа се постигнува мощне брзо. Додека, значи иако во светот пилатес е најзастапен метод за ослабнување, така. Значи тоа мора да се постигне, значи додека имаме обликување вака со напорни тренинзи што не може секој да ги изведуваат почетници и секогаш секој метод што е добар, значи во секој случај корисен за вежбањето, најголема корист има за ослабнување ако се комбинира со соодветна исхрана. Односно, е така структурирање на исхрана што би водела кон некоја си умерено, поумерено или малку намалување на внесување на калории или распоредување на самите тие обруци според оној содржински процент на протеини, аглехидрати и масти во текот на денот или процентуално, значи воопшто количинска колку се внесува протеини, аглехидрати и масти. Значи во фитнесот што зборуваме во затворен простор, ако би ги исклучиле нели теговите станува збор за справи, некои од нив се слични на активности што се изведуваат надвор, на пример трчање на трака и сето тоа. Некои активности е пожелно се разбира да се изведуваат во сиот процес на вежбање да има на отворен простор. Значи она во природа, сега во недостаток на зимски услови сето вежбање за жал мора да се нели стави во затворен простор. Во секои поволни временски услови пожелно човек да излезе на воздух, па дури на природна подлога, на земја, на трава, зашто сосема поинаку е тоа вежбање се надополнува, развива таа монотонија, овозможува, овозможува оно што го зборуваме самиот
самата личност подолгу години и месеци да истре, отколку он е затворен простор од 4 зида. Ако не се комбинира со пешачење, со трчање, со планинарење, значи малку може со тек на години да биде по-монотон. Вежбањето значи само со на тие кардио справи, значи вообичаено кај нас се оди само на волумен, значи не се прави структурирана програма што би можела да кажеме за тегнување комбинација со вежби и со тие кардио справи, па да имат соодветно обликување. Па затоа веројатно самиот збор на фитнес со таквите, да кажеме, машини, апарати справи повеќе асоцирана на ослабнување, а не може да се добие затегнување, зашто тешко да се добие обликување на мускулатурата, ако нели 45 минути само правиме, значи, употреба на една справа или ги комбинираме се едно, три пати по 20 минути, се оди само на волумен, кој е премал стимул за јачина на мускул, добре. А соодветно, значи, се согоруваат калории, моментално се согоруваат калории, но не се прави она густина на мускул, што може би не е толку добра, моментално се плаша дека ќе качат килажа, но самата густина на мускул, значи создавањето на мускул што не е во волумен, збориме значи во цврстина, во јачина, е па долгорочна инвестиција и согорува калории многу подолго време, значи многу повеќе калории ќе се согорат на подолг план отколку само моментално ако се прават самите кардиовежби кои за некоја си личност што има соодветни мускули може бргу да ослабне, но долгорочно ако го изгуби мускулот ќе биде, како да кажеме, самоубиствено на процесот на ослабување. Добро, но најважно се ова што многу убаво ни го објасните, ни го образложивте, а следствено по кој редослед треба да се оди, но се тоа е џабе доколку не постои диета. И додека доколку не постои една регулирана исхрана, здрава исхрана која се разбира кој е ефектот да одите на тренинзите три пати неделно, да побарат програма од вас и совети на кој начин, да кажеме, да се затегнат мускулите, да се намали килажата, да се постигне било кој дел, да кажеме, од да се затрсне телото така натаму, доколку нема правилна исхрана, нели? А нешто што е многу интересно, можат да вие ги советувате со вашите диети, но вака, ајде да видиме прилози што имаме подготвени, да погледнеме нешто и повторно ќе поразговараме. Дали знаевте дека нашиот мозок тежи 3 килограми, дека во текот на нашиот живот пешачиме дури 170.000 километри? Денес ви носиме неколку интересни факти кои ќе ве натереат да се замислите. Човечкото тело има 650 мускули. Срцето е насилниот мускул во нашето тело. Само 13% од мажите на вистина можат да кажат за себе дека се фит. Просечната личност во животот пешачи околу 113.000 километри. Нашиот мозок тежи 3 килограми. Кога сите мускули во нашето тело би се мрдале во иста насока, би можеле да подигнеме товар тежок 25 тони. Влакната на нашите мускули се потенки од влакната на нашата глава. Една лименка сок содржи околу 10 лажички шекер. Согоруваме повеќе калории во текот на 23 часа во кои не вежбаме, отколку во 1 час кој го минуваме во тренинг. Не можеме да изгубиме килограми целејќи само кон одредени делови од телото. Потешко е да набиеме 10 килограми мускули, отколку да изгубиме 10 килограми сало. Дури 80% од луѓето кои ќе започнат да вежбаат се откажуваат. Истото важи и за луѓето кои започнуваат диети. Што повеќе мускули имате, толку повеќе калории согорувате додека мирувате. Редовното вежбање води до подобар секс. Подобро изгледаме, поиздржливи сме и пофлексибилни, т.е. имаме поголема доверба. Кога вежбаме на празен стомак, телото губи мускулна маса, а не сало. Дали е така? Па мощни интересни факти. така, податоци, да. Да, мощни интересни, некои од нифи и се она што често би го слушале, ама не обрнуваме внимание како она, или кога се вежба на гладен стомак, телото може да изгуби мускулна маса, што без разлика на согорени калории може да биде и штетно. Значи во долгорочен план кој сака дословно. Значи повеќе интересни факти. Кратко кажам. Добро, ајде, ме интересира оној дел кој што го спомнавме. За исхраната, така. За исхраната, да. Значи, вие како пилатес инструктор, ајде да кажеме, тоа е вашата терминологија. Кога би дошла јас, да кажеме, кај вас на вежби, да започнам со тренинзите, да кажам,
Е сега, вие ме советувате со диета, например, за почеток на изведување на одредени вежби кои влегуваат во по пилатес програмата, по ваша програма, да кажеме, како совет, и вие ми давате диета. Е сега, дали се прави, дали им советувате на вашите членови, не членови, него луѓе кои што сака да тренират, да направат некаков тип на кардиотестови, да имаат слика за својот организам. Нели, постои спортска медицина кој секој од нас би требало да си направи ради себе, да. Кои што би сакале, луѓе кои што би сакале да тренират, бидејќи не изненадуваат многу примери, па дури и на спортисти кои на терен им се случуваат работи, ќе паднат и ќе се случат многу лоши, фатални последици. Дали тоже, имате да. Некој момент тако? Да ги советувате. Сепак тоа е голема одговорност. Ви извинувам што ја прекинувам, но рековте постојат кардиотренизи, постојат вакви, ги знам и оние стрес тест, оние ситуации кои што треба да се направат ако веќе. Јасно, да. Работиме професионално. Први, значи, пожелно за секој човек, нели, што почесто да има евиденција, нели, за своето здравје. Да. Голем проблем е тука што нема спортска медицина, значи одел што го извршува сето тоа. Лично, значи, вчера беше присутен професор доктор од факултет на физичка култура кој во има завршена медицина Ванчо Поп Христовски, и тој извршува тестови со, да кажеме, современи апарати кои многу по темелно испитуваат едниот тест 10.000 показатели за проблемот, значи на индивидуално, значи на секое тело со витамини, минерали, хормони, значи загаденост од некои токсификации, од некои фактори, се други работи, и да може да се направи по индивидуална поправка на или план за исхрана така некој човек, или да ги направи сите корекции на здравјето. А во поглед и на тоа што го спомнате воопшто за диети, значи и тука, значи, би требало, значи, секој начин исхрана или тоа е диета, да разликуваме две работи, значи, а тоа е здраво, дали цето тоа е здраво, што е и второ, многу, многу важно. Дали е тоа насочено кон нешто, так. А тоа може да биде насочено, значи, и кон специфична категорија на луѓе, нели, анемичи луѓе, значи, може диета за анемичи да попрат, може диета за стари луѓе, може диета, да кажеме, за ослабнување и закачување на мускулна маса. Во поглед на диетите, голем проблем е што не се разграничува тоа. Значи, ти оди често кон некој диети за ослабнување што може да биде штетни на здравјето, а сето тоа, значи, би смеа него добро, значи, може да биде некој краток период и такви диети се смислени за некои болни пациенти што треба некоја операција на срце, па мора кратко време да изгубат маса или се, но секој начин искрен пред се би требало да биде здрав. Тука доаѓа еден втор стереотип дека ако се храни здраво, пак дека ти ќе ослабне. Значи, ти може да се храни здраво и да биде тоа по поголем внес на калорија, ако има поголем внес на калорија од потрошувачка, пак ќе се качува тежина, збориме за масти или на пример оној што се занимува со здрава исхрана не значи и губење на килограми, да, тоа да. Воопшто не значи, посебно со некои сега тука можеби заблуди што се внесува што е здраво, што е нездраво, потоа може лепотоа ако има време да се навратиме на тоа. Значи, истото се случува, некој си во бодибилник може да се храни мощно здраво, а да качува мускулна маса, нели? А истота таа исхрана, ако не вежбал тој, со таа здрава храна ќе качува и масти. Така. Како еден сумо борач во Јапонија се хранат многу здраво, значи. Тие се хранат поздрав од било кој, но качуваат, значи, масти. Како само изгледат, нели? Да, а много едноставно го задржуваат принципот да не да се хранат здраво и верувам. Значи, верувам со тие прегледни, значи, би имале, значи, добар скор на сите тие вредности. Да, ти е здраво, за здраво, точно. Користат здраво исхрано намерно ради тоа за да има да ја постигна таа килажа која што имаат. Да. Точно така, точно така. Е, сега, во пилатесот, првично, значи, секогаш ми е мене важно, значи, да се постигне квалитет на хармоничен баланс на мускули, значи да објасниме, значи ето тоа, значи правилно држење и едначење на мускулната јачина, да кажеме од внатрешна, надворешна страна, да кажеме предна, задна страна, и сето тоа да биде избалансирано, значи човекот да има поправилен став, зашто тоа е најпоценет фактор во вежбањето, значи денеска. Добро. Значи ние го сметаме, него рачунаме или сметаме човеково тело како некој си градбен материјал или некој си кула, туку како издвоени делови, и затоа во непланското вежбање или самоиницијативно вежбање некој може да вежба само едни мускули цело време, а да запостава сосема други. Не одиме, значи не одиме кон некој си максимално качување на пулс, значи во некоја анаеробна зона,
Посебно не со оние што се средни вежбачи или почетници, значи, така што не се постигнува некоја си срцева фреквенција што би била, да кажеме, многу ризична за некои си пациенти, туку се во таа зона и со добар дел од вежби, значи, што се безбедни и што има вежби, за разлика од другите методи, што се само во седечка и лежечка позиција. Во лежечка позиција и самиот се изненадив колко е тоа добро, значи, за враќање на циркулација од нозете, значи, например, со нозете нагоре, значи, враќање циркулација кон срцето. Се извинувам, само да прашам, дали, колеги, имаме оној материјал кај што Филип вежба со неговите членови? Ако имаме нешто тако, можеме да го пуштиме, ние ќе се поразговараме. Да продолжиме. Па, значи, пак се одвесува сето тоа, како оно што кажав, значи, сето може да биде секој начин на вежбање, па дури секој спорт може да биде добар, може да биде и дури спортовите или оние рекреативни начин на вежбање лоши, ако се применуваат лошо. Треба да се има план и програма. Тој фактор е најпоценет. И ако има некој план и програма, тоа е земено, да кажеме, или копирано од некого или некој му кажала. Секој организам е многу различен. Не може, например, не може универзална ние, програма да има за сите. Деве дана мојата так, програма так. И да вежбаме исто, едноставно исти вежби за исто повторување, исти серии за раце, за грб, за стомак. Да. Истата за честеност на тренизи неделно да биде, исто минути на трака, пример, да се оди или исто да се прават паузи меѓу вежби, три пати неделно стомачни вежби. Сето тоа делува смешно. Значи, кога ќе собереме во група, значи сите мислат да ги треба да ги се каже три пати по 10 и сите да направат три пати по 10. Едноставно, ја секогаш велам, погледнете се, не се ни знаете, нешто имате различна генетика, немате никаква допирна точка, нити пак сличност во кондициска подготовка или предходен увод. Да. А сите сакаат некој си готова бројка и да прават повторување, тоа е зашто човекот секогаш сака нешто како кратко, некој си упатство што ќе му заврши работа, не сака никогаш само анализа да направи, истиот проблем и со исхраната. Значи секој сака некоја диета, два пати на нас на ден или што ја млеко. Да, еве момент. И кога работите атлетски клуб. Значи тоа е тоа ставот. Една многу важна работа, нели? Да, повеќе методи на вежбање во светот, значи веќе се фокусираат на тоа, значи има неколку начини на вежбање што вклучува, значи да мора да се вежба со правилно држење. Во секој вежбање, значи во секој дој тренизи теоретски се вклучени тие поглавја, значи во поголемиот дел, значи се вклучени, да кажеме, она поглавја и во секој спорт се вклучени дека мора се води баланс на мускулатурата. Значи практично мислам дека во добро дело, да кажеме, тие програми се испушта, тоа се забрзува патот или се оди повеќе кон целта на некој си, ајде да кажеме, успех. Во спортовите може да биде тоа успех во скорна надправа, например, а во рекреативните спортови, значи, може да биде успех кон едно, сакам тоа и само тоа, значи, не ми е гајле дали ки имам јас прав грб, или ки имам икс нозе, или таква нешто, значи, болка, значи, ќе одам таму. Ја имам среќа што повеќето од луѓе веројатно дознале за пилатес дека има поволно влијание или повеќето доктори препорачува, значи, дека е добро и задржање на грб, да доаѓат луѓе што сакаат повнимателно да вежба, значи. Така што повеќето од клиенти се доста веќе, да кажеме, образовани во тоа поле. Тука зборуваме, значи, за горната грбна кривина, долната грбна кривина, значи. Најчесто постоја деформитети. Сколиоза, да. Еве сега за сколиоза, значи. Но знаете како, тие деформитети што се водат постепно кај дечињата е сколиоза. Од торбите, од ранците, од... Точно се случува да на едната страна, ако се носи чантата за во училиште или ранецо, точно настанува искривување и ето така. Тоа е компензаторна сколиоза, значи. Кифозата и лордозата се разбили, лордозата како еден подценет деформитет. Значи ова е кифоза, значи искривување во горниот дел, оно што најчесто го знаеме како подгрбавување. Да. Тука збор станува збор, значи рамењата одат позади, лопатките се оделуваат и главата оди понапред. Тоа е поправка. Тука еве сега не се гледа само долниот дел, значи ако долниот дел стомакот се истопчи напред, тоа е втор деформитет, тоа е значи лордоза, кој речиси него забележуваме, кој се поправа. Приликом такво стоење, таков став кој стоеше девојката, значи која ќе дојде до таков начин на подгрбување, како го нарековте, автоматски и стомакот се испачува, така? Често да.
Често оди едно, едно деформитет, да. Оди со друг. Значи неколку деформитета на телото веќе настанува видливи. То, точно така, значи може деформитетите да бидат сите комбинирани. Така што оно што го викаме кифоза, лордоза и сколиоза може да биде случај ке едно дете, тоа го викам јас три во едно. Еди, днес кафе, пакет. Да. И можно да се случи да има комбиниран деформитет и други, например, икс нозе, што се вели, или некои еве, со стапала, значи, искривено држање. А проблемот тука е многу по-комплексен, може би најкомплексен, зашто работата на еден деформитет често оди контра, значи, со друг деформитет, значи, може да биде напротив за развој на друг деформитет вежбите, ако не се изидуват, значи, правилно, а со децата, бидејќи се некоје си помало ниво на нели свесност и на концентрација и на оној внимание за детали, многу е тешко да се работи на поправка во мала возраст на деформитети. Значи вежбите за еден деформитет често може да бидат. А зошто е тешко па тие деформитети баш на мала возраст може да се санира, да се пред тоа, значи најлесно е тоа, значи апсолутно да се санираат, односно да се спречат. Значи тогаш никогаш не е било потреба. Да. Ако веќе се дојде до ситуација, најлоша ситуација да има сколиоза, па компензаторна сколиоза, на двојна сколиоза, едној дел е двослабинскиот искривување, другиот дел во горниот грбен дел, па да се комбинира со кифоза и лордоза, тогаш е многу потешко. Значи, и тука станува збор за неминовно често вежбање, на секојдневно вежбање, значи, и педантност, дисциплина и правилност во тоа вежбање. Е, станува збор за вежби за кифоза, кај што не смееме да се увинуваме во долниот грбен дел, а ако се увинеме с нога, што таа личност има лордоза, значи би додала повеќе стимулација на тој деформитет, значи за долниот грбен дел, воедно поправајќи го горниот грбен дел. Затоа задржуваме, значи, неподигнување на телото од подлогата и главата се држи ниско. Значи тука разликуваме варијации, го објаснуваме со тоа, е, ова е неприлното вежбање, сега покажуваме, значи. Значи тука повеќе вежбаме на долните грбни мускули, а воопшто нема да го поправиме на неприлно држање на ранец или пред компјутери, на седење што покажавме со раменици напред. Еве го зајакнувањето на тие слаби мускули. И значи сите овие вежби што се прават, значи може да појачат дори долните деформитет кај долни грбни, значи, а нема да го поправат она држање на горни грбни. Значи, кај грбот разликуваме повеќе мускули, многу повеќе мускули, не значи една вежба за грб, дека ќе ми ги поправи било кој деформитет со грб, а вежбите за еден, ако се изведуват неприлно, може да го потикнат дури деформитетот на другиот дел од грбот. Така, наједноставно кажано, највообштено кажано. Сега има нивоа како се работа сите тие вежби, овде има притискање, доближување на лопатките, но притискање со дланки надолу, а се задржува главата нагоре. Значи работиме повеќе со горни грбни. Тоа е најпросто кажано, немаме само нели мускули да ги разликуваме така долни горни грбни. Многу повеќе мускули има, но разликуваме мускули што не ги доближуваат рамениците и лопатките, плешките. Значи назад на грбот, тие мускули значи не го поправат држењето во горниот дел од грбот, бидејќи немаме увинување, совивање во долниот дел од грбот, сега имаме можне да кажеме безбеден начин на работа, односно правилно работење на овие вежби без да се потенцира деформитет ако веќе постои во долниот дел на грбот. А како што кажавме, често одат двата деформитети заедно. Тука се напоменува и значи со правилно дишење е важно и задржување на контракции. Не се брка број на повторување, тука се работи правилно. Исто овој дел, значи се, значи ова не е емисија што ја снимавме, значи за вежби за кифоза. Да, интересно е што можам да кажам дека ваков тип на емисии не се договорени со вас, значи и ние ќе емитуваме еден ваков тип на емисии, колку што сум известена дека сме во некои преговори за да ги емитуваме вашите емисии, вашите вежби на нашата телевизија, што е една многу убава соработка, се надевам, ке бидне. Истото го мислам. Јас. Да, и на ваше задоволство, и на наши, и на нашата публика, посебно за оние типови на луѓе, како што сум јас, да кажеме, да, кои што би можеле да си седиме дома и да си ги работиме истите вежби, се разбира. А не може да биде правилно
како што кога вие би го покажале, но ќе се постигне ефект. Кога ќе, како вашиот совет, како што рековте, ве сега додека го коментираме, рака да се држи така, тоа да се прави на овој начин, значи тоа е многу убав совет, па дури и како личен тренер делува кога ќе ве гледаме и буквално ќе се помислиме дека е само за нас тренинг, така ли? Значи тоа е ефектот кој што сакаме да го постигнеме со емитувањето на вашите. Точно така, многу убаво го кажавте сето тоа. Ме радува и иницијативата, значи, еве и ова соработка. Убаво е да има, значи, навистина на телевизија застапено поголем дел од такви емисии и може би некогаш и не сакајќи човек ќе биде изложен на такво влијање, значи, за вежбањето, тоа спомнуваме, нели, како на почеток и мотивација би била поголема, околку едноставно би гледале само други работи, вака би се посетили на нашите амбиции, нашите мотивации за вежбање. И може би, значи, ке секојот би почесто би имал некоја си дневна доза на стимул за да продолжи или да поче да вежба, па дури да додатно, значи, да се коригира, како што спомнавте, па да истражува или образува и едноставно да влијаеме на поголема популација на луѓе. Така. Ме интересира и уште еден податок. Што со пороците кои што сите ги имаме, некој помалку, некој повеќе? Мислам на алкохолот, на цигарите и на се она што влегува до штетноста на организмот. Неминовно, значи, сето тоа е во повеќето книги за здравјето, значи, ставени тие поглави, во обичајно кои да ги чита, значи, може би, мислам дека добивам чувство дека се скокат сите тие работи. Значи, во соработката со клубот и трека, значи, во делот клуби кај што работа, неминовно тоа, мислам дека некои тренерите обрнуваат внимание дека тоа е можно важно, значи, да се обрне внимание секогаш. Јас напоменувам, значи, тренингот е само стимул. Значи, така и во она теорија, физиологија. Дури да, тренингот моментално, значи, е оно што го заморува организмот и го прави послаб на крајот тренингот. Так. Оно што го прави појак е обновата, регенерацијата во која, значи, станува збор за одмор, да помине доволно време, затоа не е важен и правилно структуриран план, инаку ќе дојдеме до некој си чорсокак. Добра програма, добра исхрана и квалитетна регенерација, значи, потоа на квалитетен сон, квалитетна исхрана и внесување на течности. Сите тие пороци, значи, можат, значи, не само што ќе ни скратат од оние добри работи, туку да продолжиме со та, да ја продолжат таа обновност, да внесеме некои работи што додатно организмот ќе мора да се избори со нив. Значи, секоја од тие, да кажеме, пороци, значи, може да додатно да ни одземат енергијата, значи, или времето, па и здравјето, и со да, тоа се целосно нарушува тој неделен или месечен план. Значи, место да имаме еден ден обнова, ќе ни треба организмот се врати на таа состојба 3 дена, а тоа зборуваме за акутни состојби, моментални, ако се внесува хронично, тоа е многу повеќе од штетно, посебно со некој што вежба, значи, да, прашање во ова време, па и загаденост, па и брзо темпо на живот, предизвики да се живее здраво, да се храни здраво, а не па со внесувањето, значи, на пороци, што е, може би, загрижувачки најмногу кај младата популација, зашто сите го сметаме тоа. Многу рано почнуваат со внесување. Прерано почнуваат и е и многу штетно. Еден од тие интересни факти што ги, како што ги гледавме, значи, во руската литература, може би не се, нели, според општо сваќање примера, во руската литература одамна е дефиниран фактот за машките после машкото тело како нешто покасно, значи, она созревање на 25 години, значи, добива некоја си зрелост. Се препорачува, значи, според таа литература, проучување на органи, дека алкохолот, посебно жестокиот алкохол, забрането не би требало да се применува, значи, да се практицира, значи, внесување на тоа алкохол до 25 години. Значи, до 25 години. Ептен, значи, секаков тип на алкохол, значи, ајде да кажеме некоја внесување на некој си една чаша вино или пиво, значи, тоа е теоријата, значи, до 25 години. А после за машки, значи, за цето тоа би можело помалце, но тој организам е во развој до 25 години. Па како можеше некој да даде таква констатација? До 25 години да се внесува алкохол? Да не се внесува алкохол, значи забрането. А да не се внесува, дека рековте да се внесува, викам, кој може да не, може да се внесува, може би малко, еве би кажале, вино или пиво, но, да кажеме некој. Толку во период кога се развива организмот, кога расте, кога се оформува? Не, кај нас и дури со малолетници, па дури се расшири они. Добро, ајде, малку, добро, малку, толку ги треба да дечињате и еднаш можеш, еднаш вака и ќе се научи. Поентата е, значи, сето тоа не е некоја си посебна храна,
значи па да, да се добива толку корист, значи во виното и во пивото има некои си корисни работи, да. Но тоа е со голема количина на, да кажеме, на внесување на алкохол, значи има многу корисни работи што практично човек треба да изеде, на пример, не знам колку дехидрирано вино, може би 2 кила или 50 литри, за да добие од еден тој антиоксидант, такви работи, и се популаризираат некои, се копи пас некои истражувања, виното, не знам, за вака, за така, за срце, за се до тоа, или може да замири еден час вежбање. Тоа се, значи, не докажени во истражување работи, да, но е така, популацијски вести, и секој интересно да се, да се стави. За возрастен човек е сосема во ред, значи, таа една чаша да се испие дневно, но нема никаква предност над Б витамини во една чаша пиво, над Б витамини, да кажемо, некои си друга материја. Се е убаво, дури и алкохолните пијалоци да се внесуваат, но во одредени количини. Значи, кога е во, се во мерка, правилна доза, правилно, и таа чаша вино, и две чаши вино, и а чашка ракијичка кога треба да се испие. Се тоа е убаво, да, но да се застане на тоа. Точно на така, значи. Ли, че не да си има мерка. Точно така. А, таква не е психологијата. Се извинувам што прегледам, значи, да. Гледате, се надоврзуваме на тоа, значи проблем е во, во тоа правилно дозирање и во програмата, и во исхраната. Секој често ќе, да кажеме, ќе се насочи кон една диета, ќе растори целосно исхраната, 2-3 храни или материи или продукти ќе почне да внесува, не водиќи грижа за еднакост. Да, и се поремето се губи. Исто така, да, еве, станува заклучок дека психолошки моменти и алкохолот. Точно. Е, сега, втор психолошки момент, што е многу важен, ние сме си гурмани. Значи, си сакаме полна трпеза, си сакаме од се помалку да имаме, е, сега, зимскиот период. Зимскиот период. И покрај тоа што сега се постни денови, значи сега сме во пости, кој кога пости, кој не. Но како и да е, зимата е, знаеме што ни нуди зимата. Ни нуди леп, без леп ние не седнуваме на маса, без кифличка, без оние месени работи сега што се. Што е најстрашно сега? Дојде винцето, со винцето некако се разредуваат тие мрсноти кои што треба да ги внесеме. Но свинското мевце, дојде новата година, дојде Божич и поред сите празници од сега па натаму. Што е паметно сега да се преземе? Како превентивно да делуваме? А, но вака, зборуваме, да. Значи се тоа да се внесува во нормална количина, нели? Значи со мерка. Од се е убаво да се проба. Да, да, да. А во зимскиот период не сме активни, значи кај да одиме, одиме со автомобил, седиме во затворени простори, бидејќи ни е студено. Што да превземеме превентивно за да оживееме малку, да се раздвижиме? Па, може би најголем предизвик е ова, значи е доста сериозно, сериозна тема и сериозен проблем, се тоа на што го спомнавте. Зато и сериозен пристап мора да имаме. Да, мора да се има сериозен пристап и за жал, оно што е секогаш луѓето што не сакат да го слушнат, мора малку повеќе да се биде индивидуален кон тоа. Кога работам со некој, значи обично правиме некој си анализа на сето тоа што го јаде, за да може индивидуално да му помогнеме. Значи, ако некој, да кажеме, не внесува тоа, џабе да му напишеме, тој веќе не внесува такви материи, хралеви, намирници, значи проблемот може биде во друго. На некој, например, може би не пие воопшто млеко или рестрикција на калории е малку по-специфична. Има неколку работи што можат да се направат. Едната од тие, оние модерни, скриени, да кажеме, калории што ги немало порано во ова зимска исхрана да се отстранат. Сето тоа може да биде дури и во периоди на диета и на постење, значи тие се тие такви растителни маргарини, кашкавали, да кажеме, постни работи, постни колачи кои често се покалорични, оно што го споменавме, оние трикови што е здраво, нездраво. Сите тие мусли, тие житарици често може да имат многу полош ефект кумулативно со калории. Да. И да направат, значи, и моментално внесување, но и она хронично внесување повеќе калории, зашто со самото внесување на тие брзи шекери, организмот често во тие житарки често има и многу шекери, но може 20-30%, во една доза може да внесе човек, како што една лименка, спомнавме, може да се случи. Да. Луѓето него ретко го знаат тоа. Но и бидејќи другите житарки таму се на такво ниво обработени што ги организмот ги работи препознае како шекери, бргу ќе огладне, пак треба да јаде. Значи може да внесе во тој ден повеќе шекери што може би месото не е толку штетен. Значи не е толку воопшто штетен избор, но едноставно да се има, нели, оно, план. И на пример ако некој сака, дури може да ослабне во овој период, се разбира, да. Или да ја задржи тежината, што викам предизвик е зимовска, се задржи тежината, но да има план на кој јаде, на пример, месо може да јаде овој оброк со салати, да кажеме, наредниот оброк
значи ќе има рестрикција од нешто друго, но пред се, значи, ако не би било често она собирање, мешање, како оние гозби што се предизвик, значи, тогаш би можело да се направи една поумерена исхрана. Не, можно. Како да. Кога се празниците и сега се дружењата, сега се сите тие групни излегувања и дружења, значи... Не е лесно воопшто, значи, не е лесно, не може да се... А важно е да се одоле на одредени работи, доколку сакаме да држиме континуитет на она здрава да, и не исхрана. Не можам да кажам исхрана, бидејќи ние не се храниме здраво. Значи треба да бидеме реални дека не се храниме точно здраво. Точно така, значи предизвик е да, на вистина про да се храниш здраво, да, а потоа да се внима на количината. Да, затоа што не внимаваме, не сме упорни, да, не сме истрени во она што ќе го започнеме. И сега да, барем она штетно што го внесуваме, да го внесуваме во помали количини. Едино така може да се помогнеме, не? Точно. Единствен начин да се помогне е да, човекот да не оди кон пристапот се или ништо, туку така, да почне да направам нешто. Да. Тој го велам, не значи, секој ќе оди на некоја диета од, не знам, 600-700 килокалории, викам, дај место тие 1500 која ќе направиме на лиза колку внесуваш, почни да внесуваш 1300 и истре повеќе месеци. Да. Значи, едно така, може да се оди со таков пристап и може би и треба да се смета за позитивен место, да, да кажем, ја зимовска треба да би качила, да ќе качил 3 килограми, еве, ќе одам на тоа, ќе качам само едно кило, да, но во тоа едно кило е при тој процес ќе се хранам доста здраво, ќе ги изфрвам оние штетни продукти, значи или ќе внимам, значи кога се гозби, утре ден ќе внесувам, значи она оброк сам сабајле дома, да, така ќе гледам да надокнадам. Или ќе задржам некои основни правила, значи внесување на пол литар течности дневно во тек на денот, некој си убаво чајче, зеленчук два оброци на ден, салата, значи некои си правила што би влијае на тоа здравјето, значи овоше и некои други работи што ќе го подобрат имунитетот, зашто исхраната не е само квантитет, нели она калории, туку да, е и она да, квалитет воопшто на живот и имунитет и ќе не задржи здрави, па е да бидеме здрави да имаме едно кило или две и не е толку лошо отколку некој да биде можеби на период на анорексија со ослабнат имунитет. Добро, јас за крајот само уште нешто сакам да ме прашам. Нешто вас лично. А што треба да помине и да има еден пилатес инструктор? Да помине низ... Што се однесува до вежби, да, до тренинзи, до образование, до дипломи, сертификати, било што нешто што треба да поседува? Какво знаење и обука? Начинот на функционирање, освен на некој ниво, се кај што се кај тренери, кај нас што е со лиценци, се уште со завршен, значи, она факултет. Таков е начин на функционирање, на давање на... Или за ДИВ зборуваме, така? За ДИВ, да, факултетот за физичка култура. Так. Значи, со тој факултет, значи, веќе нема таму виша, факултет за работа, како тренери воопшто, и во спортските клубови, значи, и во рекреативните клубови, значи секоја добивка е плюс, значи секоја соработка, значи јас се трудам, значи бидејќи се многу мала земја, а и па е така полесно да соработам со некој професор или да одам често на семинари, можеби најкорисен семинар, мислам обука е цел, не семинар, факултет во мало е од меѓународен олимпски комитет во Унгарија, има среќа, значи да бидам таков стипендист и 3 месеци целиот факултет да го преполагам таму на англиска, да имав можност да се запознам и со не само со пилатес и со многу други работи, значи методи на вежбање од кои од 2010-та некои уште не се застапени тука, значи така. Значи толку доциме, значи само не би имал, немав можеби доволно организација, енергија, време за да го спроведам сето тоа што го сакав. Така. И тука ако дојдеш спремен може да научиш многу. И од секоја книга, значи, може да научиш многу. Е, сега, бидејќи сме па помала земја и освен соработка со тие луѓе, значи, мора да се дополнително се образува човек со литература. И неминовно е за добар тренер, па работата може би во 2-3 полиња. Зашто често така ќе се пресликаат добрите работи. Веројатно, тој принцип е застапен, еве, на факултетот го имаме тоа. А и во другите струки, прво имаш общ дел, па потоа се специализираш за да подобро би ги согледал работите и недостатоците и да имаш она позитивно префрлање. Може би сето тоа што работев како пилатес инструктор ми помага многу како тренер. Значи во сето тоа внимание, зашто да, самиот човек како машина, ако има некои искривување, значи му влие на движењето, на трчањето, на скокањето и секогаш забележувам тие како алки, како синџири. А и обратно, значи некои работите ги пренесуваме. Еве сега само за крајот уште нешто, а во светот е нешто како тренд и нешто како
да веројатно дел од начинот на живот да познатите звезди имаат свои лични тренери. И сега, да направиме споредба со нас, не можеме, бидејќи нашето небо е многу мало за многу големи звезди, како би рекле. Значи, ке ни падне небото од звезди. Дали нашите личности од јавниот живот имаат такви желби, имаат такви барања или такви амбиции за лични тренери? Па во разговор, значи со повеќето мои пријатели, значи во Скопје има тако заинтересирано, значи ајде да кажеме неколку повеќе од музичката естрада цеци што почуваат, веројатно сето тоа влијание од надвор се гледа колку ќе отидат, колку тој визуелен впечаток е наметнат, што не беше толку застапено кај нас, значи нели се одеше, не знам, мислам дека повеќе песна квалитет не толку како изгледа, некој сега има такво, значи во Скопје, значи такво движење. А во другите градови неам некако информација како што се случува. Неам добиено информација дека таква да кажеме мода има едноставно или така во Кумано, значи мислам дека може помал град сме, од оно што го знам неам добиено нити информација дека воопшто некој некаде би работел со личен тренер. А тоа е едноставно и најдобриот начин за секој човек, не врси славен некој, тоа е индивидуалната програма. Тоа е тоа што дава успех. И што е многу важно за крајот. Кој повеќе мисли на своето тело, на својот изглед? Мажите или жените во нашиот град? Па од аспект на здравје, значи од аспект на жените. На грижа се жените, да. Значи без разлика, не знам и тоа. Мене е поинтересно што тоа често се случува, значи некај оние да кажеме популација девојчиња по 20 години, туку често се случува, значи во повозрасните, значи многу погрижливи дури од помладите. Помладите го зима своето здраве и тело како здраво за готово. А повозрасните, значи жени, значи често водат многу повеќе грижа и се на поголемо ниво на физичка спремност, и значи може веројатно и на квалитетен на здравје од помладите. Значи подобро изедуваат вежби, може да направат, значи повеќе вежби, помалку се заморуваат, поправилно држење имаат. Во тестирањето што сум го правил за информитети, поправ грб на пример имаат. Кај машките исто и кај млади, кај постари се забележува она малку негрижливост. Значи и кај млади и кај постари може случи негрижливост, здрави и со сила. Секогаш со сила е она терањето за дури за прави го тоа, прави го ова. И кај спортисти често за жал. Па имаме нема ефект тука кога веќе сила, со сила нешто се. Да, машките се поврзуваат можеби со спортисти, но тоа не е спорт на оној дел. Тој начин, да гледаш ти, да навиваш, мислам за тоа и нема многу влијание да кажеме. Нема врска со спортот тоа. Нема врска и можеби еве има прекин во некој врвен спорт од некои си 70-ти години кај нас, па да има многу позитивни примери. Така што деца немаат некои си примери како треба да се спортува, туку мислат дека тоа е секојдневен живот, она што го гледат како градска шема, не знам. Спортскиот живот, например, кај без разлика и машки и женски, е многу поригорозен дури и кај вообичаен, кај вообичаените луѓе, само што него не знам, не може да се долови сета таа посветеност на детали и дисциплина што треба да има, зашто едноставно тоа се смета како нешто многу туѓинско. Така. Значи не го персепираат како сериозно нешто. Не својствено и него разбираме, не го прифаќаме озбилно. Значи, советот за сите нас, движење. Да, што значи, повеќе, што почесто. Што повеќе физичка активност, што почесто. Да кажеме, во текот на денот почесто, не мора да е подолго со оглед на тоа што е студено. Еве, сонце има, во текот на денот ги ни се разубави. Топличко е во овој период од годината, е срекни сме што еве веќе имаме вако топло време што може да излеземе и да се прошетаме. Да водиме ред во јадење во овој зимски период. Превентивна грижа, Превентивна грижа, значи да си направиме селекција. Ами секој организам си има што може да јаде, што не може. Точно така. Тоа е имаме лично мени, тоа е многу важно. Своја селекција организмот си прави едноставно. Ни кажува што смееме, што не смееме. Да, да. Точно така. И трето, да посветиме многу повеќе внимание на здравиот начин на однесување, на ставот, да кажем. Значи, како седиме, како кога ќе работиме, како се движиме, како ќе седнеме во рестораните, во домашниот амбиент, кога работиме на компјутер по дома. Значи, нешто што мора да внимаваме е и тоа.
Да, во секој случај, тоа е еден комплетен, а да кажем, комплетно внимание во однесување кон животот, па дури начинот на јадење или да, сето тоа, да, значи сите тие работи се можне важни, па и позитивен пристап кон програмата за вежбање и вежбата со желба, со мотивација, значи континуирано работење на својата, нели, да, позитивна мотивација, да не биде вежбање, значи со сила, значи сите тие работи се што секој човек, значи, би морало да ги стави во навика, значи што подобро е, значи, во навика, што побрзо би било тоа, да има многу повеќе ефект. Ефект, да, да, да. И оно што го спомнавте, цело согласно, значи, кумулативно е важно, движете се што повеќе, можно така кажеме на граѓаните, не е важно колку, секој мисли дека ако не вежба саат, не му се излегува дома, 5-10 минути не е важно. И да, тоа е еден принцип што ќе ви даде многу долгорочно здравје. 5-10 минути, да, во денот, 5 минути направите една вежба, значи една, да, вежба, јас секогаш го тоа кажам како принцип, дневна доза ги имаат јапонците како кайзен. Една вежба 5 минути долгорочно, значи прави многу, значи. Многу значи, така. 3 вежби по 10 повторувања, 30 повторувања годишно ниво, тоа се 10.000 повторувања. Веќе тоа менува слика, значи може да смени слика од 2 килограми, значи. А да не збориме за повеќе години, значи нема потреба да се оди во крајности, значи само да се почне со тие мали чекори. Така. Мали чекори велат доведува до врни резултати. Точно. Така велат сите и не само спортистите, туку луѓето од многу повеќе области кои со своите примери тоа ни го докажале. Филип Колевски, пилатес инструктор, беше нашиот денешен гостин и тренер во атлетскиот клуб Кумано. Благодарам што ни одвоивте време. Беше чест пак и благодарам на вас што бев тука. Со задоволство и како што најавивме во текот на емисијата, значи на нашата телевизија ќе имаме можност да ги пратиме тренинзите на Филип Колевски, во кои термини и како ќе оди емисијата на Филип, ќе бидете известени на нашата програма. Почитувани гледачи, јас се надевам дека ете ве поучивме нешто што се однесува до здравјето и до вежбите. И мислам дека барем нешто ќе примените како совет од нас, ете онака, чисто за да пробате да видите како би изгледало сето тоа кај вас. Ви благодарам за вашето внимание и ви пожелувам убав и пријатен ден.